Трябва да сме в живо. Я се надам дека сме в живо. Редно. Да. Мислам, ми фали по-дълг период. Чекай да имам дали. Добро вечер на всите наши гледачи на Facebook, на социалните мрежи. Днеска започнуваме ново издание на емисията Ненокина програма. За кратко ќе се включиме и во живо на Университетското радио, што значи дека оние кои што може би немате време да не следите цело време на Facebook во овој нареден еден час, имате можност да не слушате и на социјалните, односно на радио, на 91 МГц. За некои 2-3 минути ќе воспоставиме контакт и со студиото на Универзитетското радио. Денес ќе имаме многу интересна тема, на тема која што се надевам дека Тони ќе има што повеќе да зборува, така ли? Па добро, спортот некако не го следиш толку колку што јас го следам. Да, да, да. За спортот интересно е, а секогаш мислам дека многу Македонија важи за држава во која што сите се селектори, сите знаат за спортот. Експерти. Се. Експерти, се, сите мислат дека знаат се, знаеш на фудбал кој ќе отидеш, сите велат на тренерот, вади го тој, стави го ово и така натаму и така да, натаму. Да, да, да. Сите знаат дека требало тој да игра преден бек, тој да игра не знам што. На ракомет сите овој пикер, овој, овој, така да има многу мислења од граѓаните, од луѓето кои што сакаат спортот. Јас ќе мора поради ова да имам малце да бидам порезервиран затоа што не се разбирам. Ма не дека немаш ти познавање, остај ти да. Тоа, не, далеко од тоа. Ама не значи и тој што следи спорт Игор дека кој знае колку го разбира. Токму затоа може би сме на такво дередже во спортот и затоа ние ставивме тема кој што вели зошто Македонија подолг период нема спортски успеси. И навистина немаме. Со што можеме да се пофалиме? Со тоа четврто место на тоа сите го зборуваат, така? На европското во Летонија, Литванија, така беше. Да. Можеме да се пофалиме со Вардар во Лига Европа една година, еден настап и со Вардара кометен шампион и кометал на времето шампион. И толку никако да бидеме некој континуитет настап на европски светски првенства, никако да имаме континуитет во сето тоа. Туку многу повеќе паѓаме и се што ќе направиме, правиме во тие поединечни спортови. И тоа е чудно. Затоа се поставува тоа прашање зошто ние немаме спортски успеси. Ние се обидовме и разговаравме со луѓе. Се обидовме со многу повеќе луѓе да разговараме. Нема ни толку простор во емисијата, меѓутоа имаме спортски новинар кој што бил на 10 светски првенства, не, на 8 светски првенства во фудбал и на 10 финалиња на Лига на шампиони Игор. Следо. Мјалче Дургутев. А зборуваш за спортскиот новинар? Да. Го имаме Дамјан Стојановски, кој што е член на таа прославена генерација кошаркарска, кој што 2011-та беше четврта. Леле, што направивме? Не го кажа тој тоа, меѓутоа беше таму. И него мислење имаме, имаме мислење и од професори по спорт, па и од човек од Хрватска, кој што пак, нели Хрватска за нас е измислена во поглед на успесите во спортот. Значи, ние се обидовме да добиеме мислења, иако во оваа област мора да се каже дека тешко е да добиеш мислење со кое што сите ќе се согласат, затоа што сите сметаат дека знаат се. Но, факт е, нели, дека во фудбалот немаме инфраструктура, немаме терен. Така е. Дека во кошарката, еве, по успехот од 2011-та, не го повторивме, немавме континуитет. Не имаме континуитет. Во, е, таму кај што вложуваат странци во ракометниот клуб Вардар и во женскиот ракометен клуб Вардар и своевремено Трифон Костовски во кометал Ѓорче Петров, имавме резултат, но со репрезентацијата постојано се надеваме, ај сега ќе биде, сега ќе биде, ништо не видува. И се што имаме, имаме во одредени поединечни спорти. Ке бидеме тоа, зашто брзаш ти, па ке биде? Кога? Кога, знаеш, нема многу време, треба континуитет да има. И сега некој, знаеш, прво што ќе кажа твоје, тоа е дека наводно причината е нема пари. Прво тоа го. Да, сите мислат дека парите се единствена причина за да имате успешен спорт, така? Сите тоа го велат, парите дека се најважни, ама не би се согласил до крај, бидејќи може и да во одредени спортови се даваат многу пари. Еве, пример брегалниците. Се даваат во Штипска брегалница пари, резултати нема, значи не се само парите. Така, се даваат пари доволно за таа еве втора лига во која што се наоѓа брегалница да може нашата значи брегалница да биде добра во тој во таа втора лига, меѓутоа не. Така, јас можам сега само на стартот да ги најавам сите оние гости кои што ги имаме и кои што ни се подготвени. Ние знаете претпоставувам дека за секоја тема консултираме повеќе луѓе за да дојдеме до да речам, одговорот на ова прашање. И нормално дека
зборувавме и со повеќе луѓе вон камера и вон микрофон за сите имаат мислење кој што кажат они за оваа тема, зошто сме неуспешни или зошто сме успешни, некој пак сметаат дека и имаме одредени успеси. Зборувавме со професори по спорт, една професорка од Универзитет Гоце Делчев е Билјана Попеска, која што зборува за тоа што треба се направи, кои политики треба се креираат, затоа што едно се спортистите, друго се оние кои што се креатори на спортски политики. Па да, секогаш е така, Игор. Значи, едно се учесниците во спортот. Ние се обидовме да разговараме со еден Дарко Панчев, со еден Горан Пандев. Пандев вечер во игра надпревар, еве да кажеме за колку таму почнува надпревар од помеѓу Македонија и Летонија, 100-ти надпревар на Горан Пандев, 50-ти на минути, 100-ти надпревар на Горан Пандев. Меѓутоа, еве Дарко Панчев некако е повлечен од јавноста од одредени причини, и ретко е и со изјави. Пандев во подготовките за овој надпревар. И мислам дека, колку и да сакаш, Игор, да консултираш луѓе за ова, никош нема сите да можеш да ги консултираш. Така е. Сите имаат мислење. Да. И затоа може би добро што имаме и професори, бидејќи имаме професор, нашата имаме професорка е од, има завршено факултет за физичка. Така. Да. Култура, така. Зборувавме со Јосип Цвенич, кој што исто така е професор по физичка култура, меѓутоа од Хрватска, а Хрватска знаеме дека има забележителни спортски резултати. Зборувавме, ти го спомена, Мјалче Доргутев, кој што е долгогодишен спортски новинар. Колку кажа? Има на 8 светски првенства, ага, поред одено, и на 10 финалиња на финалиња на Лига на шампиони. Значи, и своевремено весникот Скок го имаше, беше портпарол во Фудбалската федерација на Македонија, познавање многу од спортот, посебно од фудбалот, но и воопшто мислење. Неговото мислење е посебно интересно затоа што тој оди прагматично како би требало да се постави државата евентуално во поглед на тоа ако сакаме да направиме спортски резултати. Знам дека темава е, мислам дека е интересна во секој случај, бидејќи некој ќе каже зошто пак толку да се говори за спортот, што е важно, дали ние ќе имаме успеси во спортот. Многу е важно затоа што ако се сетиме каква се еуфорија се создаде таа 2011, ако видиме како Хрватите беа пречекани оваа година, лани, односно од светското првенство во фудбал кој што играа финале. Ако видиме во Србија, значи во држави, да говориме веќе слични, што се случува кога ќе направат одредени резултати, колку тоа влијае на обединувањето на граѓаните, чувството кое што го имаат, не е неважен спортот. Така. Тоа е најдобрата промоција на една држава. И Дамјан, нели го сними? Дамјан Стојановски, кој што е спортист, кој што моментално е кошаркар во МЗТ Скопје, и член на таа генерација. Репрезентативец и член на најуспешната генерација. Само за старт на старт ќе ги прочитам овие коментари кои што ги имаме, пофалби со студиото. Ние уште малку нацијата ќе изгубиме, а неуспешни да бидеме во спортот. Вели Александар Штериов, некој сака, предпоставам, да го поврзе со политика како и секое прашање. Во ред, секое мислење е легитимно. Вечното прашање, пари се даваат многу, но каде одат, е прашањето за кој што го поставил Видан на Фейсбук. Видан, да. Можам да го кажам веднаш, значи, јас тоа често пати го мислам, да, многу пари се даваат, ама каде одат. Ама, јас паметам времења во кои и не се давале толку многу пари, а имало резултати. Во кои не било важно какви копачки ќе носи детето, а резултати имало одлични, да се разбереме. Така да, не е само, мислам дека има многу влијание и тој дел кој што се однесува на не само парите. Во секој случај, мислам дека е интересна темата, посебно од аспект на тоа што имаме такви соговорници, посебно од аспект што се случува, еве, оваа вечер да имаме и надпревар кој што гира македонската репрезентација. А, за убаво студио, добро, благодариме за тоа. А инаку, еве, очекувам и уште коментари. И видам кој што вели дека е вечно прашање, пари се даваат многу, но каде одат. Да, прашање како се трошат парите на граѓаните. Тоа секогаш е важно, посебно кога се од граѓаните. Еве, сега, прочитав предмалку еден текст кој што може би говори за тоа каде е проблемот, еве тоа не е моје мислење, многу ми не го мислат тоа, каде е проблемот, да речеме, со фудбалот, па и воопшто со многу од спортовите. Дојдовме ние во ситуација во која наместо да има интерес приватен сектор да вложува во спорт и да очекува резултати, ние најголем дел спортските клубови во државава се надеваат на помош од општините и од државата. Еве, Прилепска победа, која што е во незавидна ситуација, како да ја следи ситуацијата и судбината на Брегалница од Штип, во лоша ситуација, не успеа она приватно финансирање, ќе испадне од првата лига, и денеска се договарале градоначалникот, свикал состанок, да се врати општината на
градот. Колку тоа ќе биде успешно, еве, примерите секаде кај што има финансирање од градот, нешто не гледам резултати. Резултати има само оно каде што вложува приватен вложувач кој што очекува резултати, очекува да ги врати парите. Тоа се виде во многу клубови. Но прашањето, ако говориме за спортски успеси, нели секогаш кога говориме за спортски успеси, мислиме на тоа што државата, репрезентативните настапи, она што е представници на државата некаде на Република Македонија да не представат, да не да освојат одредени медали, места кои што ќе бидат високо во хиерархијата на спортот. Тоа ни е нам потребно. И реков, ние имаме само такви изблесоци моментални. Еве, таа 2011-та, Вардар во Лигата на Европа пред 2 години и потоа пад страшен во формата на Вардар. И во кошарката пад во формата на репрезентацијата. Дори кавги меѓу играчите, Антич тога што се налути многу, ако се сеќавате. Во ракометот, таму кај што има пари од странски вложувања и странски играчи овде, и таму има резултати. Но, колку сето тоа придонесе? Например, во ракометот да имаме повеќе деца кои што ќе тренираат ракомет. Во кошарка да има повеќе деца кои што ќе тренираат кошарка. Тоа е прашањето. Колку приватните школи кои што ги имаме и школите на клубовите, фудбалски или било какви, придонесуваат да имаме таленти. Најголем дел од децата им е сонот да се пробијат нека, да се протрадат во странство, никако да не останат овде. Прво тоа им е целта. И токму затоа се чини и тие школи на деца, едноставно не даваат некои резултати. Талентите остануваат неоткриени. Родителите одат на нивните тренинзи, се расправаат со тренерите. Зошто не ги пуштаат да играат, замислете? Тоа се случува. Славната школа... Славната школа Игор на Брегалница, значи славна школа која што даде многу резултати, на Вардар, ги нема сега. Значи најголем дел во приватни школи... Ајде да почнеме со некои снимки, може ли, Тонка? Одиме на радио? Одиме на радио, конечно. Добро вечер за слушателите, се разбира. Добро вечер за нашите слушатели. Јас многу од своите мислења кажам да ти кажам. Така? Зато што ти ми рече дека морам ја повеќе да говорам. Ке мораш повеќе да говориш, да. Да прочитам, нема кој да ги води, има таленти, се лапаат парите. Така било, се лапаат парите. И нема кој да ги води, има таленти, се лапат парите. Многу е важно, многу е значено, ја само да кажам малку моето скромно мислење во оваа работа. Ајде. Ја како и во се, мислам дека државата не треба многу да се меша. Треба да се остави малку повеќе на приватен сектор. Да се инвестира, може би државата треба да биде поддршка во смисла на приватниот сектор, да ги ослободува од даноци или нешто слично. Тоа да, кога останува збор за клубовите, кои што се надпреваруваат во домашните првенства. Но, колку тоа ќе резултира со квалитет од играчи кои што ќе влезат во репрезентација. Затоа што спортски успеси на држава секога станува збор за репрезентација во било така, кој. Значи, да, да, да. Тоа е да отиде на светско првенство, на европско првенство, на олимпијада, да освои. Еве, ќе слушнеш од нашиот колега Дургутов дека не е успех да се пласираш само на првенство. За нас тоа е успех, а не е. Ние треба резултати да отидеш меѓу првите. Една Хрватска играше во финале на светско првенство минатата година. Коментирате вие на Facebook што се случува, зошто Македонија според вас, зошто како нација ние немаме спортски успеси. Ке се обидам, ако ми успее, да ставам и анкета за тоа да можете да гласате на Facebook, зошто според вас, дали Македонија има спортски успеси или нема. Ајде одиме со првите снимки, ке може ли тоа? Може полекано сигурно да одиме. Мислам дека прва е Билјана Попеска, да, која што се задржува на она што е стручниот аспект на се во ова, и тоа и го очекувавме од нас, се разбира, дека ние и во селекцијата грешиме и држи и тоа да ја слушне. Да, селекцијата, многу важен коментар е ова. Добро внимавајте на него. Бидејќи ни недостасува систематичност. Систематичност во, најпрво во селекцијата, понатака систематичност во тренингот и истреност на сите оние кои што се вклучени во целиот спорт, вклучително и спортисти, нивните семејства, родители, тренери. Оно што прво ќе го истакнеме тоа дека ние први немаме добар систем на селекција на младите спортисти. За жал немаме ниту добра спортска понуда, односно имаме само селектирана група на спортови кои што им се нуди на децата. Тоа се преци колективните спортови, фудбал како најпопуларен и можеби во инцидент но ракомет или кошарка, зависно од тоа колку се популарни нашите екипи, какви резултати постигнуваат.
а индивидуалните спортови се многу ретко се популярни кај младите. Па од тука зависно и тоа е таа понуда која што имаме, што не соодветствува на тоа што имаме потенцијали, што значи дека нас не недостасува систем на селекција, понатака систем во кој што во процесот на физичко образование во училиштата ќе имаме систематски процес во кој што ќе може децата да бидат селектирани, тоа да биде стручно, да биде соодветно и врз основа на тоа да може да се селектираат според тоа за што имаат потенцијали таму да се насочуваат. За сега, за жал, децата се насочуваат тоа што им се нуди или евентуално тоа што родителите процениле дека е добро за нив. Родители. Да, навистина интересно ова, таа, мислам, не знам дали го ставивме тој дел или дали го слушнавме, дека е потребно систем на селекција на учениците уште од основно образование. Затоа да. Што навистина и реално децата не можат да знаат што сакаат да студираат. Сега таа ме подсети да јас нешто, да, па родителите ја одлучуваат и така. Да, да, да. Или сега, нешто што видел на телевизија. Сега ми даде, ме подсети на нешто што ми е жал што го пропуштив. Ние во Штип, како соговорник сме имале за оваа тема, околу селекцијата, ама, еве, доцна. Имаме професори во основните училишта, кои што работат со ракометари, со одбојкари. Еден од тие професори има работено под негова палка, имат излезено играчи кои што играа и за репрезентацијата на Македонија во ракомет. И тоа од училиштата овде во Штип. Ама тоа не функционира, тоа навистина е добра идеја. Значи, таму ќе се најдат децата, ама очигледно дека, знаеш, Игор, мисля дека во селекцијата, навистина во право е професорката Попеска, да. Дека родителите имаат многу големо влијание со нивните амбиции. Тоа што они сакале да бидат во да, животот. Многу, многу често влијаат. Јас знам за една наша поранешна колешка која што незинот син тренираше фудбал, таа одеше и се расправаше со да. Тренерите. И не е само таа, за жал. Јас разбирам, нели, ние родителите така сакаме, ама не е тоа рецептот за успех. Јас знам дека има голем број на тренери кои што работат и кои што откриваат добри таленти, кои што им кажуваат на родителите веднаш уште кои ќе се запишат, да не се мешате, тоа што ќе го кажам јас е тоа. Ама ретко кои родители не се мешат и знаеш, најчесто се муабетите дека тоа дете не е добро, ти го пушташ и така натаму. Така. И, така натаму. И за жал, во право е професорката во врска со селекцијата, тоа е еден од големите проблеми. Ајде да слушнеме уште некоја снимка. Само да прочитам уште еден коментар од Зоран Атанасков. Поединци носат успеси, медали на клубско ниво тешко под овие услови. Ама, да. Благодарам за влезот кој што го прави. Точно, значи, да? Нашите индивидуални спортови полесно доаѓаат до успеси. Јас сум Јалчо Дургутев разговарав, тој делал снимката него стави. Тој подсетува дека имаме борачи од Штип кои што биле на Олимпијски да, игри. Да, да. Значи, и Шоров, и Дарлев, и значи, да не говорам за Трстена од не од Штип, нели, Киро Ристов. Уште колку, некој ќе заборавам сигурно. Емил Павлов во моментот има успеси да. На европски првенства. Арсовски браќата имаат успеси. Значи карате, во карате да. Борење, балканец на времето имаше изворени успеси. И токму тоа Мјалче Дургутов го говори и оди во таа насока дека државата, ако сака да остварува високи резултати, треба да одлучи каде ќе инвестира, затоа што да процени каде повеќе имаме шанса да освоиме нешто. Да слушаме таа прва изјава од неколкуте од Мјалче Дургутов. Јас би бил малку и построг од вашата констатација, не би рекол дека Македонија на спортски план кубори, туку би бил дециден дека Македонија апсолутно нема релевантни резултати во однос на тоа што го има како позитивен рецидив од некогашната држава и како рецидив од, би рекол, македонската нација, односно од луѓето кои живееле на ова географско подрече, нели, на Република Македонија. Секоја чест на успесите на поединците, да речеме во каратето, гледам дека има доста резултати, као подсетник ми доаѓа. Меѓутоа, мислам дека Македонија испушти шансата да направи национална стратегија кога е во спортот во прашање. И според мене во таа национална стратегија треба да се потенцира два спорта, кои абсолютно од минатото и од бекграундот кој го имаме, покажале дека македонските спортисти имаат шанси за врвни резултати во тие спортови. Тука мислам пред се на борењето слободен стил и на боксот како племенита вештина. Мислам дека Македонија на спортски план во таа национална стратегија се расплина. Не сакам никого да навредам ти да повредам, уште помалку да ги омаловажам другите спортови. Меѓутоа да се финансира во некој спорт како хокеј на мраз во Македонија или да речеме во ватерполо, па да се прави некоја ватерполо македонска репрезентација, не дека е лошо, меѓутоа мислам дека е погрешно. Мислам дека тоа е трошење на време и на ресурси и на пари,
А резултатите, зборам за врвни резултати, значи не е резултат да се пласираш на некое европско Б финал или не знам, или овие пливачеве, сите кои ги имаме во минатото. Зборуваме за врвни резултати во боксот и во борењето. И мислам дека тука е направен голем, голем минус и голем пропуст во таа национална стратегија и во апсолутно огромна финансиска поддршка на овие два спорта. Ете. Да. Значи, има голема вистина во се во ова. Јас, например... Се спонзорира хоки на мраз? Се праве, да, има игралишта, има, мислам дека дури имаше некакви успеси како како да видов на ама во која конкуренција, значи не, некоја... не можеме, значи не може сега ние тоа е суштината таму кај што имавме некакви успеси, мислам. Јас лично, да, во знаеш, хокеј има... сега баш ќе проверам, зборувам. Провери, ама ќе видиш во која категорија. Сакам да ти кажам Македонија. Сакам да ти кажам дека во право тој аспект затоа што не можеш ти, немаме ние кајак сега на брегалница да правиме. Се обидовме, така? Ама не можеме, така ли? Или на езерце што е до нас да направиме веслање како во Англија на кај има тоа. А да, роуинг. Е така. Како и да е, не знам, како и да се. Или едрилици, ај со едрилици сега да. Но ова е зацел да тука, да. Кај да е. Значи нема шанса. Така е. Некои работи едноставно не одат, нели? Значи јас лично ич не и сакам боксот и борењето. Иако се племените вештини, како што велат, понекош и каратето. Лично, за мене секој спорт во кој што некој треба да удари за да победи, тоа ми е. Но почитувам, ова мислење го почитувам, дека во тие спортови до сега сме имале најмногу успеси и дека може би ако сме сакале, требало таму да помогне државата на некој начин, да се обиде да помогне. Ке слушаме подоцна. Ја само, да, најдов, ќе одиме повеќе со снимки, најдов за хоке. Добро. Вели хокеарската репрезентација на Македонија паралелно со хокеот на мраз вежба инлайн хоке после зимската сезона. Минатата година во месец јуни за прв пат учествуваше на квалификации за светско првенство во Софија, каде што не успеа да се квалификува. Првенствено заради недостатокот на искуство. Оваа година се одиграа неколку надпревари во хокеј на мраз со екипите на Босна од Сараево и Ираклис од Солун. Македонската репрезентација во оној хокеј на ролери, инлайн хокеј, ќе земе учество на квалификациите за престојното светско првенство во Чешка. Ете, ова се тие информации кои што успеав да ги најдам, меѓутоа на Facebook веќе ми пишува некој дека сме имале некој наш играч кој што игра хокеј на мраз. Така? Е, тоа не знам. Не сум да, знае. Македонец е еден од најпопуларните хокеј играчи. Може и по потекло македонец. Може и по потекло македонец, да. Не верувам дека тренирал и спорту. Добро, тоа е исто како ако се сеќаваш турчинот кој што имал потекло македонско да, на NBA All Star викендот со македонското знаме имаше патеки во ред е тоа. Да, тоа да, се да. Работи кој што се окей, ама не. Одиме со уште една снимка. Јосип Цвенич е спортски експерт, можам да кажам. Можам да кажам дека човек кој што се занимава, односно професор по спорт од Осиек, ми се чини. Не знам, да. Не знам дека од Хрватска. Да, од Хрватска, кој што е професор по спорт и кој што ние го прашавме зошто Хрватска има успешен спорт и од кога Хрватска има успешен спорт. А дека има, има. Така е. Ајде го слушаме неговото мислење. Хрватска, као и друга земја, ајмо реч, бившег региона, е наследила одредену традицију, одредени сустав у спорту. Наставили смо добро радити kada se ta država raspala i ovoga, najviše mislim da je uspjeh treneri, dobri treneri iz nekog starog sistema, plus ajmo reći da i sportaši sa ovog područja imaju dosta talenata, isto tako i sustav nekih sportskog obrazovanja, tjelesna zdravstvena kultura, klubovi kako su radili, da to sve je jedan potencijal i naravno u ovim individualnim sportovima neka velika podrška i roditelja i obitelji koji daju podršku tom mladom sportašu, bez njih to sve ne bi se ostvarilo. Bivše Jugoslavije ovoga hrvatskih olimpijaca je bilo od samih začetaka, od 72. 76. ali kad smo se osamostalili već Hrvatska recimo košarkaška reprezentacija 92. osvojila srebrnu medalju, igrala je sa Dream Teamom, jel tako, to je bila jedna velika reprezentacija i američka i naša. Naši tenisači su tamo osvajali, tada je bio Goran Ivanišević koji je i nakon tog uspjeha nekoliko godina poslije osvojio i Wimbledon. Imali smo dobru rukometnu reprezentaciju, 96. zlatna olimpijska medalja, pa 2004. zlatna olimpijska medalja, waterpolo reprezentacija,
Tako da to je sve neka sredina, kažem, iako ti svi treneri koji su ih vodili, to su bili treneri nekih 50-60 godina, vrlo dobro su vodili reprezentacije i u bivšem sistemu. Mislim da je također bitna atmosfera u reprezentaciji, jer kad Zlatne medalje Hrvatska ima relativno golem uspeh. Еве кажа дека кои според него се клучните работи за успехот на Хрватска. Да, и ни се погоди нас што имаме човек од таа држава во моментот на универзитетот Гоце Делчев, бидејќи од регионот ми се чини Хрватска е со најмногу успеси реално. Во речи сите спортови. Да, и Србите едно време има нешто, Словенците изненадија. Еве, например, Словенија е пример дека Словенија беше по-неспортска нација од Македонија. И во таа некогашна Југославија. Uh-huh. Антиспортисти словенците. И во фудбалот одидоа подалеко од нас. Првиот пат кога игравме официјален фудбалски надпревар Македонија со Словенија, не знам кога 90-ти, која втора, трета година, ги победивме 4-2 во Марибор. Uh-huh. Абер нема да отидат на... Значи нема ништо, ама вложија потоа во инфраструктура, во не, дали погодија во тоа какви да бидат клубовите. Знаеш како се водат нашите фудбалски екипи во моментот, не знам и за другите, веројатно и другите спортски клубови. Акционерски друштво. Да. АД Брегалница Штип. Акционерско друштво. Која е таа форма, каде го има тоа? А финансирано е од општината. Тоа така. Плюс, да не говориме. Значи, некако... Се ние финансира уште... од општината, јал на јал 3,5. Денеска нашиот Метови Паваров, кој што со одбојкарите на УГД се занимава со спортот на УГД, ми покажа нешто што е ново, што може би ќе биде добро за подобрување, односно за мотивирање на приватниот сектор да финансира во спортот. Затоа што добиваат веќе известувања од државните органи за ваучери за ослободување од данок на фирмите кои што ќе вложат во спорт. Тоа одамна се говори и тоа може би ќе биде на вистина добро. Ослободување од данок. Да, ослободување. Тоа е нешто што одамна се говори. Нешто што мора се направи. И може би тогаш, затоа што нели, поврзано е сепак, ако имаме квалитетни лиги во држава, ќе имаме квалитетен спорт. Инаку така. Не можеме да имаме, тоа никако не може да биде. Ајде го слушнеме Дамјан Стојановски, кој што е репрезентативец, кој што е искусен кошаркар. И кој што беше таа златна генерација? Да, да, и моментално е во МЗТ, да, и тој говори за тоа според него зошто, значи првиот негов одговор на прашањето зошто немаме спортски успеси, тоа му се однесува на кошарката. Слушајте го интересен, се она што каже интересно. Па, мислам дека најголем проблем што прво не се верува во домашните играчи, не се дава шанса доволно. И пред се не се работи правилно. И мислам дека тоа доведе до пат на спортот општо, да се зборам за кошарката, дека не можам да зборам за другите спортови. Так, так. За кошарката мислам дека тоа е најголем проблем. С големи, после тој успех се с големи бројот на страница Македонската лига, кој што мислам дека беше премногу голем. Кај што доста македонски играчи не добиваа шанса во годините кои требаше да добиваат, како што добивавме ние и доста други играчи во тие години, од 18 до 20, 21 година, мислам дека тука тој изголемен број на странци го направи тоа што падна македонската кошарка. Инаку, да, па во право си, еве, можеме ли да кажеме некои млади играчи што сега наши се наметнуваат? Малку помалку од вашата генерација, така? Да, има млади играчи, има доста, например, тука се Магдевски Пубе, Нено Димитриевич, Атанасовски, мислам дека во Италија беше... Маслинко, Мекич, има доста млади играчи, само тие мора да работат добро, да им се даде шанса преку клубовите, за да имаме успех не у репрезентацијата. Мислам, не може да имаме успех у репрезентацијата, ако играчите у клубовите не добиваат шанси, нема добар третман. Сега се смени тоа правилото со странци, мислам дека треба да се истрпи неколку години додека се подобри квалитетот и бидеме на доста повисоко ниво. Ете, тоа е тоа што го кажува нашиот репрезентативец, член на МЗТ и на таа генерација која што не израдува сите тоа што беше. Да. Еве, за да знаеме што значи спортот, треба сите во овој момент да се подсетат на таа атмосфера тогаш. Сеќаваш, Игор, тоа беше лето, се затвора, не работеа продавниците, си одеал, ги пуштаа луѓето дома за да го гледаат. Да, од фирмите, кошарката да ја гледаат. Никогаш и некој кај ќе натераш ти приватен сектор, ги пуштаа тогаш. Значи, нешто што не можел да направи некој синдикат или не знам, некои закони,
самата еуфорија, самата атмосфера го го направи. Значи, очигледно дека влијае спортскиот успех. Апсолутно. Ако го нема, ете, имаше дочек, каков дочек има. Дочек има на Скопје. Јас мислам дека се погодивме, не знам дали јас се погодив тој ден во Скопје. Тоа беше гужва, не можеше да се стигне. Заслужено во секој случај, мислам дека тоа е доказ колку ни се потребни тие спортски успеси. Ама, за жал, не баш така ги имаме. Мораме да одиме малку повеќе со снимки. 30 минути сме веќе во емисијата. Билјана Попевска, професорка по спорт, зборува како Словенија ги селектира спортистите. Според неа тоа е исклучително важно и се согласувам дека селекцијата на спортисти е многу важна, дека треба се направи селекција уште од мали години, уште од основно образование. Значи, тој процес на селекција мора да започне во процесот на образование, затоа што реално децата не знаат баш што сакаат да спортуваат. Да, ама работата на тој некој професионалец е да открие зашто открие, е. Да ги открие неговите моторички способности. Е, сега ќе слушнеме како Словенија го има тој систем на селекција. Може би, за пример, ќе ја дадеме Словенија, која што имаат систем на селекција на децата и следење на моторичките потенцијали на децата уште од најрана возраст, почнувајќи од 3 години. Тоа понатака продолжува систематски на сите степени на образование. Значи, континуирано во сите фази, во секој крај на секоја учебна година, децата се следат во нивите моторички потенцијали. Тоа е понатака на дополнето со многу добра соработка со федерациите и спортските асоциации, а тоа на секоја спортска федерација и дава една листа на деца од кои што они може да селектираат што е тој потенцијал за одреден спорт кој што ги имаат децата. И врз основа на тоа, самите федерации ги бараат и ги селектираат децата кои што имаат потенцијал за одреден спорт, а не децата да одат таму каде што или може би сакаат, или тоа што е популарно. Е, наистина интересно, заради тоа што вели се прават листи на спортисти, односно на деца кои што имаат моторички способности се склони кон одредени спортови. Тоа што го реков, мислам, уште е работата на тој. Е, така. И сега замисли, овие од основно образование им ги предаваат листите на наставниците во средно, овие на федерациите, и федерациите секоја година добиваат листи на дечиња во Тошо Арсов има 5 деца кои што се пројавиле интерес за одбојка. Одлучува, го следи. Го следи и го селектира и го прима во репрезентацијата. Значи, принципот е различен. Ние чекаме децата да отидат да се запишат на одреден спорт. Така. Таму федерациите, спортските клубови пристапуваат кон дечињата. Коментар на Санде Коцев. Политикантите го уништуваат спортот и во клубовите и во федерациите. Ако не си од партијата на власт, нема шанси да припариш во салите и терените. Не знам дали тој е Санде така. Коцев, имаше еден Санде Коцев кој што беше во Борењето. Не сум сигурен, може би. Не знам. Но добро, мислам дека претпоставувам дека политиката има влијание во се. Нормално, политиката апсолутно за жал има секаде влијание, ама мислам дека политиканството и толку инсистирањето на тоа и расправите од тој аспект лошо може да ни направи. Така е. Одиме со мислам дека двете снимки можеме да ги споиме, Игор, овие две, затоа што може, сам не знам колку се долги. Вели Јосип Цвенич, дали државата во Хрватска или приватниот сектор во Хрватска вложуваат во спортот, што е еден интересен аспект, како хрватите го имаат решено тоа. И потоа ја слушаме Билјана Попевска, која што мислам дека е кратка снимка, може да ги споиме двете снимки. Билјана Попевска, која што исто така е професорка по спорт, зошто приватниот сектор, според нејзино мислење, зошто приватниот сектор во Македонија не сака да инвестира во спортот? Го слушаме прво Јосип Цвенич. Па држава улаже у спорт, никад тоа не е доволно, јер кога нас се у држави каже да е заправо спорт у Хрватској заправо бренд број 1 уз наш туризам и Јадранску обалу, спорт се узима као нешто по чему е Хрватска позната, наша имена, наши спорташи. Имамо ми тај државни уред за спорт у овом новом сазиву. На челу тог уреда е наша прославена зимска олимпика Јаница Костелич. Tako da se vide neke promjene, ima dosta ulaganja, ali opet kažem, nije dovoljno od saveza samo, nego mora se tu puno još uložiti nekih osobnih interesa. A privatni sektor? Privatni sektor, uglavnom, što se tiče reprezentacije, pratite reprezentacije na reprezentativnom nivou i ono što se može vidjeti u nekim prvoligaškim klubovima, i ja mislim da bi to tako i trebalo biti, znači da državni sektor više treba ulagati u neke škole, sportske škole, u školovanje trenera, u neke mlađe reprezentacije, a privatni sektor onda ulazi kad je seniorska reprezentacija u pitanju.
Спортот не е нешто што дава инстант резултати. Оно што ние го гледаме инстант е тоа што ние го гледаме само во тој момент. Меѓутоа, предходно следиме кој трпни долгогодишна работа. Така да треба да се знае дека во спортот се вложува континуирано, долги години и на работа, и на труд, и на време, и дури подосно остануваат финансии. Така да верувате дека тие што остануваат во професионалниот и во врвниот спорт на крај, предходно вложиле многу време, многу собствени средства и многу енергија за да стигнат до таму, за на крај кога ќе блеснат некој да ги препозни да финансира во нив можеби за многу краток период. Така да недостатокот е таму што сите сакаат инстант резултати, тоа веднаш им се врати, а со спортот тоа не оди баш така. Наистина интересно е оно што го кажа професорот од Хрватска, дека државата на некој начин е должна до оние лиги непрофесионални. Да. Значи, кога децата се многу малечки, се не знам, сениори, како ги викаат категориите? Имаат различни, имаат јуниори, не знам до која категорија. Е должна да речам се... државата да е после од сениори натаму, приватниот сектор се вклучува, затоа што веќе има формирани спортисти, кои што би можеле да се вклучат и професионално да спортуваат. Така? А Билјана, интересно е тоа што мислам дека држи вода тоа, дека сите сакаат инстант успех, да, инстант да, пари. Ќе слушнеме и Дамјан Подосна, кој што говори дека 2010-та не е од еднаш тој успех. Дека предходно е сето тоа неколку години во континуитет. И дека... Токму за тоа мислам дека зборува и Мијалче Дургутев за тоа колку е важно државата. Да, колку е важно државата да финансира и зошто е важно да финансира и зошто да речеме во некои спортови пак и не треба кај што има повеќе пари и каде треба. Да услушнеме Саше и Мијалче Дургутев колку е важно државата, што тој мисли за финансирањето. Тоа е инаку нели спортски новинар, долгогодишен спортски новинар, уредник спортски. Ма Скок излегуваше своевремено. Скок. За некои што се сеќаваат. Мислам дека паметат луѓе. Има многу познавање од спортот, човекот и ден денеска секогаш кој ќе се слушнеме евентуално тој прашува за Брегалница, го интересира и така натаму и така натаму. И рече дека утре можеби ќе даде во Штип да се искачи на Исарот, бидејќи е Штипјанец па потекло. Утре? Да. Е па утре се оди на Исар. Утре се оди на Исар? 22 март Игор. Игор 40. Одиме со Мијалче Дургутов. Генерално во право сте тони и државата треба да го канализира тоа. Значи јас сум фудбалски човек, не би сакал сега да го трошам времето на таа тема. Меѓутоа, ние во фудбалот можеме да влоземе и условно кажано и 100 милиони евра, многу тешко ќе станеме светски првац. Може би имаме реални шанси некаде да се пласираме на некој европско првенство, меѓутоа, еве како фудбаламан, дали тоа би се рачунало, би се сметало како резултат од врвна вредност? Мислам дека не. Самиот пласман веќе го остварија голем број на фудбалски земји и ние тука каскаме. Меѓутоа, во овие два спорта кои ја ги потенцирам, апсолутно со едно добро вложување, со една национална стратегија, со едно системско работење на тренези, на кадри, а ги имам и тие, и особено е многу важно финансиската инекција од државата. Да не речем и од природнот капитал, меѓутоа, без државни средства, дури и најбогатите држави, да не речем Америка, Германија, Франција, доколку државата не финансира и не вложува ресурси, материјални средства во своите спортисти, зборувам за овие спортови кои ги потенцирам, тешко дека ќе има врвен успех. А врвен успех е освоена медаља и како да кажам, не е пласман на Олимписки игри исполната норма успех. Успех е да освоиш медал од тие Олимписки игри. Ете, а ние, ако така ги сметаме нашите успеси, многу сме слаби, така? Па да, речи си единствено тоа четврто место. Ама медал има за четврто? Нема. Нема за четврто место. Во овие поединечни, не поединечни, туку во клубски. Да, во, некој ми прати на Facebook, само да пронајдам, дека имаме нешто во джуј-джицу. Сега не се разбирам тоа каков спорт е и колку тоа може да се вреднува во светски рамки. Само да го пронајдам некоје детенце кое што мислам дека вреди да го споменеме. Не знам колку е оваа информација, затоа што мене некако ми се... И мислам дека и ти го делиш тоа мислење дека се сумнителни овие со борачки вештини, секој е светски првак, секој нешто светско освојува. Не, тоа во каратето, да, на турнир ќе отидат некаде и готово. 15 дисциплини имат. Вака велат, Данил Николиски, европски шампион во джуј-джицу, златен медал. Ете, ја не сум слушнал за... Некој ми прати на Фейсбук. Ја знам, имам мене и пријатели кои што ги знаја. Ја знам дете од Сењак овде кој што има освоено. Имаат освоено медали, да. Меѓутоа, знаеш, тоа се
Се уште е дискутабилно тие првенства како се организираат. Ако се сеќаваш сега кога биравме најдоброто од исток од ние новинарите, беше предложен еден од македонска каменица, Стаменковски мислам дека беше, кој што бил најдобар во што беше тоа? Во склекови, склекови, ама какви склекови беше, не знам. Во склекови, не знам, не, не знам. Значи, не знам, каква конкуренција. И се отворам, јас барав на таа... Нешто беше во бодибилдинг, демек, ама не баш во барам на таа федерација над преварите, никаде не може да го најде така, неговото така, име. Така, така да, има релевантно мерење на тие резултати и точно тоа што го кажам, Мијалче Другутев, да, државата треба да ги канализира сите тие работи, ама не можеш ти да кажеш дека ако се пласираме на првенство, дека тоа е успех. Абсолютно. Имаме да. Уште еден коментар, Зоран Атанаско вели, некои сакаат децата да им станат звезди преку ноќ со пари, а се антиспортисти, а талентираните немаат пари, а и немаме сали и се што е потребно за основни тренинзи и а слично. Инфраструктурата сме слаби, значи и тоа е многу важен момент. Оди мене слушаме Дамјан Стојановски, за споредбата која што ја прави, она што го збрувавме во текот на ова издание за поединечни спортови и споредба со други држави. И Дамјан, предпоставам дека е исклучително искусен. Мислам дека само што се врати од Босна, така? Да, некој надпревар. Баш, надпревар во Босна. Денеска се да, врати, а ние го чекавме се само што разговаравме со него, ведно само што стигна. Ајде да слушаме и таа снимка. Не тргна. Па нормално дека мислам конкуренцијата е многу различна меѓу колективниот и индивидуалниот спорт. Прво, мислам дека тука колективниот спорт, кошарката, фудбалот е многу голема конкуренција, се број еден и број два спорт во Европа и мислам дека конкуренцијата е многу поголема. Многу е потешко се напри успех и мислам дека за тоа е многу битно како се работи со млади, каков третман имаат играчите преку клубови, репрезентација, услови, организација, се тоа доведува до успех. Да, еве и низ примерот на кошарката, и низ примерот на другите спортови. Еве, дали ние сме во тек со тоа како се работи во други држави во тој поглед? Да не се споредуваме со други држави, меѓутоа нели хрватите и србите можеме да кажеме дека во, ајде, Србија во слична ситуација од со Македонија во тој поглед, нели, финанси, проблеми, политички, вакви, такви, а сепак малку имаат некоја поголема константа во репрезентативни настапи, не само во кошарката, не говорам само за кошарка. И па, тоа кој што кажа, организацијски, мислам дека сме добри, не сме толку лоши организацијски, го следиме тој тренинг, све, само мислам дека они во репрезентацијата имаат играчи кај што во клубовите ги имаат главните улоги. И тука го добива репрезентацијата, тука го добива бенефитот на тие играчи што се главни и што имаат улоги битни во клубовите. И тие влијат и на цела екипа, веројатно. Тие влијат на цела екипа и на резултатот од репрезентацијата. Јосип Цвенич, треба да следва. Да. Ова е интересно, оди... да, што кажува Дамјан. Да, многу се некои од снимките се многу интересни, меѓутоа ние сакаме да ги прокоментираме сите, а немаме толку многу време. Одиме со Јосип Цвенич, како им се помага на спортистите во Хрватска, професор од Хрватска кој што професор по спорт. Ајде ослушнеме. Постои велика разлика измеѓу тимских спортова и индивидуалних спортова. Тимски спортови су боље плаќени и сви наши играчи тих тимских спортова главно играју негде вани, ако је то ногометашима, то су све иноземни клубови, добри иноземни клубови из Лиге Петица. Ако говоримо о кошарци, онда ту имамо десетак играча NBA Лиги, također рукометна СХ Лига, Њемачка Бундеслига. Тако да сви они, ајмо реч, имају задоволјно, ајмо реч, и те трансфере и све то, но код поединачних спортова је проблем. Ако говорим о гимнастици, веслању, атлетици, тако да ту би држава морала више помоћи и њима смо на неки начин, то знам да било неколико проекта где су неки спорташи који нису могли тако имати већа примања да су били уклучени дали у полицију, дали у војску, стрељаштво, биатлон, кажем веслачи, који су се могли финансирати кроз то. И Хрватски олимпијски одбор има кроз различите стипендије прве, друге категорије спонзорира те спорташе и мислим да također сад донесен је закон да сваки олимпијац кој је наступио или кој је освојио олимпијску медалју или неки вредан резултат на свјетском првенству од 40 или друге 43. Године има спортску мировину. Мисля дека нешто вакво и во Македонија имаше за да добијат спортска пензија? Има. Го има, но... Ги нема сите оние другите аспекти кои што ги спомене, како, да. Например, вработување, да, во смисла ако имаат некој значителен успех или ако имаат, еве да речеме, се игра фудбал до 30 максимално,
ми и тоа сега тој човек може да придонесе во некоја друга јавна институција, може да се вработи и така да, натаму, дел, па државата не е толку развиен кај нас. Или во полиција, затоа што тие се по-физички спремни и така натаму. А резултатите се вреднуваат, да. Мислам дека се вреднуваат на тој начин. Одиме со масовен или професионален спорт. Што е потребно според Билјана Попеска, професорка по спорт? Вели многу е голема разликата помеѓу масовен и професионален спорт. Значи, ние за да имаме професионален спорт, прво е потребно да имаме масовен спорт, па од тој да селектираме професионалци. Ние прво мора да разграничиме што е масовен спорт, а што е професионален спорт и во која насока сакаме да се движиме. Најпрво им треба да се развива масовниот спорт, а дури потоа кога ќе добиеме голема бројка на поединци кои што ќе бидат вклучени во тој масовен спорт, од тука да можеме да селектираме квалитет. А втора работа е тоа што преку системот на образование и процесот на физичко образование повторно треба да ги следиме и да ги насочуваме младите да можеме да ги селектираме. И врз основа на тоа да може да се селектира, значи да имаме поголема можност или поголема бројка од која што ќе можеме да селектираме квалитет. Кога веќе вие ќе успеете да го селектирате квалитетот, оно што реално има потенцијал, веќе следниот чекор е да имате добри едуцирани тренери кои што ќе може да ги водат. Така да вториот сегмент кој што можеме недостасува кај нас е добри едуцирани тренери. Значи не секој поранешен спортист може да биде успешен тренер и не секој кој што можеби завршил факултет за физичка култура може да биде тренер. Значи, тоа треба да бидат луѓе кои што се едуцирани во одреден спорт и кои што се насочени само за тој конкретен спорт. Така да едукацијата на тренерите е можеби втората работа. И ако веќе ги обезбедите овие услови, значи добар потенцијал, односно некој кој што има талент и кој што има дарба за определен спорт, тренер кој што знае што работи, на кој начин треба да работи, понатака ни требаат соодветни материјални и просторни услови. Колку тие материјални и просторни услови ќе ги задоволат потребите и барање, да секако е поврзано со одредени финансии, а финансиите не може да се обезбедуваат од страна само од страна родителите, не може да се обезбедуваат само од страна на федерација, туку треба да се вклучат и нели и приватниот сектор, можеби и финансирањето во спортот треба да биде на поинаков начин, треба одредени спонзорство, бидејќи реално врвниот спорт бара многу финансиски средства. Ете, врвниот спорт бара финансиски средства, тоа е факт. Да, меѓутоа не е само тоа, бара и систем со кој што ќе може да се користат тие финансиски средства. Сон гледа Игор, сега тука мене ми се наметнува ова со врвниот спорт, не сакам да полемизирам, меѓутоа често пати се наоѓам во ситуација да размислувам во стил Бразил е сиромашна држава, Аргентина е сиромашна држава, во фудбалот се добри. Значи имаат таленти неверојатни. Има и други некои сиромашни држави. Косово, што држава е Косово? Кога Косово нема уште успеси, меѓутоа Косово предмалку ја победи Данска во пријателски натпревар 2-1. Данска. Лани направи неколку, па и Албанија, да речеме, Албанија направи изнедување со Италија, со не знам кој. И некош си поставувам прашање дали е само и само. Не, дали се само тоа кажа и професорката. Ајде да го слушнеме Дамјан за дека тоа намалувањето на странци. Да, тоа е, има донесено некоја нова одлука и тој смета дека ќе се подобри квалитетот во домашното првенство индиректно. Ако се намали? Да, па да нема толку странци. Странци. Се ограничува бројот на странци, инаку ќе добијат повеќе шанса нашите. Затоа што се ако имаш ти тројца странци од пет играчи, само двајца ако добијат, кога младите ќе влезат? Така, и каде ќе играат тие за да можат да постигнуваат резултати во репрезентација? Ајде да слушаме Дамјан Стојановски. Ја мислам дека ќе има подобрување и покачување на квалитет. Може немам не се осеќа одма, дека тоа е година дена само, ама после 3-4 години мислам дека ќе се осети баш резултатот на тоа правило. Да, мислам дека секое правило, секој циклус бара 3-4 години време за да се покажат резултати дали било правилно или не. Од една година ништо не може да се добие никаков резултат. Тоа е слично што се говори цело време дека нема инстант резултат. Инстант само кафе има. Ова не е кафе, ова е какао кај мене. Одиме со Мјалче Дургутев, зошто успехот на кошаркарите, еве као Дамјан, не продолжи, туку беше само инстант. Да, зошто тогаш се случи само една година, зошто потоа не ни дојде работата како што треба, се распадна тој успех некако и не успеа да се пласират. Има еден турнир за игра со репрезентација кој што не беа кој знае што, за да отидат на Олимписки игри и не успеа, се така, испокара. Ајде во слушнеме. Па токму тоа е немањето некоја подолгорочна стратегија и долгорочен план за вложување во тие спортови, не само финансиски средства, за едуцирање на кадри, за создавање на база, за едуцирање на луѓе да ги сакаат кошарката и раконот. Иако тука конкуренцијата не е толку жестока
Па дури мислам дека е послаби од боксот и од борењето, слободен стил, да не речем и од каратето. Можете сами да проверите, мал број на земји играат тракомет и кошарка и во Европа и во светот, зборено за квалитетна кошарка. Меѓутоа Македонија и овде нема изградено некој систем, нити имаме некоја квалитетна лига организирана. Како да го објаснам тоа малку, може би повеќе време треба. Нема концепција како да се развива тоа. Мислам дека се е инцидентно. Ако имате добар тим и добар селектор и сето тоа се поклопува во едно надпреварување, говорете да постигнете успех. Меѓутоа, погледнете и нашите северни соседи, Србите. Значи, они имаат во континуитет успеси. И во ракометот, и во кошарката, и во ватерполо. Тоа не се должи на инцидент. Тоа се должи на стратегија. Е, за оглед на нивните политички околности, кај нив не е добра ситуација исто како и кај нас години на назад. Та, прилично стишно. Бојтарите, ракометарите и ватерполистите постојано освојуваат медали. Значи, не е кај нив пласманот на Европското и на Светското правенство. Они се олимписки победници и светски праваци. Тоа е споредбата со нашите соседи, да. Меѓутоа, овде веднаш се надоврзува многу интересно, бидејќи го прашав Дамјан... кој манчески, бре? Не е манчески, стојановски. Манчески, не знам дали игра кошарка, така добро. Дамјан, за таа 2011-та и континуитетот, јас го прашав директно дали тој нешто почувствувал. Дали е тоа врвот на оно што го почувствувал како радост од одреден успех и зошто немаме континуитет? Ова ми е навистина еден драг одговор од него за ова прашање. Ајде. Мислам дека тоа е врвот на успехот на репрезентацијата сега, кога тоа почна од многу порано, преку 2010 година, квалификациите, кај што беше цела, мислам, секој утакмица, сите квалификации беше полна залата Борис Рајковски. И тоа се продолжи во Литванија, кај што го направивме успехот. Тоа не, тоа кажувам, не е тоа успехот една година, тоа е успехот доста години граден, кај што 2011 беше како врв на таа генерација. Веројатно затоа кажуваш и сега дека можеме да очекуваме да имаме резултати, но не веднаш, веројатно треба континуитет. Да, не сите резултати не доаѓаат преку ноќ. Мора да се истрпа, да има циклус, да се верува во играчи, да се држи до патот кој што мислам дека е правилен. Игор, замисли да си на место. Не, многу добар одговор даде, затоа што вели тоа што го гледавме ние во 2011-та е резултат на нешто од 2001-та. Значи, многу повеќе тие квалификации, значи има еден дел во кој што се сеќаваме добро дека Македонската кошаркарска федерација беше ангажирала еден кондиционен тренер од Италија, од Монтепаски, во Сиена Монтепаски бил, кој што вела дека е најзаслужен за тој дел. Значи ги научил на многу нешто и тоа го одговара подоцна Дамјан. Нема, мислам дека нема да слушаме таа изјава. Ке видиме, имаме време, Игор, имаме време. Не, не е 5-4. Не е страшно. Ајде одиме со Јалче Дургутев за фудбалот, дека дали ние сите сакаме да имаме успех во фудбалот? Сите сакаме, да. Сите сакаме Брегалница во Лига на шампиони да гледаме, или Вардар, или не знам кој. Меѓутоа, колку сме далеку и блиску за до таа работа? Ајде, ослушнеме Јалче Дургутев. Колку сме блиску и далеко, а? Интересно е, ајде. Не, Тони, не, ти си многу благ. Ние во фудбалот сме светлосни години на нас. Ја мислам дека оваа емисија нема толку време и просто живи и здрави, ако некогаш нешто планирате посебно за фудбалот. Јас имам милион аргументи да го образложам тоа, бидејќи најдобрите информации се добиваат на лице место. Оно што го гледаш и доживуваш, не можеш да го прочиташ или да го видиш на телевизија. Мислам, Македонија е многу назад од современиот фудбал. Да не кажам, ако последните изјави на челните луѓе во фудбалска федерација се насочени кон изгрба на некои две трибини како подобрување на инфраструктурата, замислете колку сме назад. Не дека тоа е лошо, да не бидам погрешно сватен. Меѓутоа, тоа е, значи, многу сме назад ако ние допрва градиме трибини. Или ете, сите посакуваме, и јас посакувам, сигурно и ти, и сите љубители на фудбал да се пласираме на Европско првенство. А дали е тоа огромен успех ако се пласираме на Европско првенство, а Хрватска играше во финал на последното светско првенство. Србија до 20 години стана светски прва. Значи, прва во свет стана. И сега ние сметаме дека фудбалски успех ако се пласираме на Европско првенство. Мислам, јас сум ригорозен во тоа. Фудбалот некако може би треба да се трне на страна, бидејќи 10 милиона евра, 5 или 8, не знам колку се добиено од УЕФА и нешто спечалени самите, се огромни средства каде што тие можат сами да се справуваат.
и тука државата нема потреба интервенција. Меѓутоа, фокусот на вашето прашање, на вашата тема, која е многу интересна, е токму на новие мали спортови, да не ги заборавам кошарката и ракометот. Исто долги години не се сложувам дека имаме некој голем успех. Тоа треба да се почита успехот на кошаркарите, четврто место во Европа, секако. Тоа е снимката, да. Интересно е тоа. Зоран Атанасков вели, улиците ни се празни, салите исто така, кладилниците и кафулињата ни се полни. Ама добри сме во спорт со тоа, со оглед на тоа дека у кладилници, у обложувалници одиме многу, така? Погодуваме, знаеме, знаеме спортот, го познаваме. Денеска ми доаѓа, имаме од чешка средношколци на Угада, да? И им велам, од кој град си? Верио, еден мал град во Чешка, Пардубици, сум слушно, како си слушно. Сите знаат тука за Пардубици, има хокјарски тим, се има вожувалници. Се обложуваат на Пардубици. И тоа. Да, значи знаат, тоа е, може би тоа е тој феномен. Но добро, значи, сакам да кажам дека има изјави кои што нема да ги слушаме, кои што се несуваат на настапот на МЗ-та во АБА Лигата. Дамјан кажува дека е изморено значено што можеле кошаркарите да играат во една силна конкуренција. АБА Лигата е јадранска лига, во кој што е, да речеме, некоја трета лига во европската кошарка. Значи, на европско ниво. Но дека изворедно значено, затоа што таму играат и евролигаши, и ке добиваат самодоверба играчите кога играат таму. Значи, дека тоа е добро. И мјалче другото за ракометот, исто така, дека ние имаме премногу очекување, кажува. Вели, ние очекуваме секој дека имаме кој знае какви резултати, меѓутоа не треба толку многу да очекуваме, вели, бидејќи не може да се преслика она што го имаме во клуб кој што вложува, да речеме, Самсоненко, со она што го имаме во репрезентацијата. Вели, ние го имаме одличниот Кире Лазаров, ама не е тоа доволно, вели, но треба многу повеќе. И сега, Саше, одиме на снимка број 16 сега. Јас се едноставно прашав дали во ваква констелација може повеќе државата да помогне на Ајде да ослушнеме Мијалчо Другутев. Мислам дека апсолутно може. Мислам дека апсолутно можеме, посебно во поединичните спортови. Тука секако не ги исклучувам и, да речеме, каратето, како доста масовен спорт со доста успеси. Исто и тенисот, да не речеме и други поединечни спортови. Меѓутоа, фокусот на Македонија со национална стратегија треба да биде во борењето, слободен стил и во боксот. Мислам дека има уште шанси. Малку бев изненаден кога последните промени во овие федерации не донесува нешто ново. Значи, кај нас во овие две федерации ни фалат луѓе како Насе Назев, како Живко Дуковски, како тренерот Петровик на времето во Буксерскиот клуб Куманово, да не речам нашиот Чурлинов, кој години на назад се троши во боксерскиот спорт. Мислам дека има можност и надеж. Не е сето тоа толку затворено и црно. Сепак треба врвот на државата. Не знам како тоа да го објаснам на пократок пат. Не се работи за Агенцијата за спорт и млади. Тука е државна политика. Да се насочат средства, да се едуцираат кадри и за релативно брз, краток временски период во овие два спорта можеме да имаме врвни резултати. Ја не верувам дека можеме во кошарката, ракометот, фудбалот или не знам што друго да имаме медала од Олимписки игри или од Светско правенство и Европско правенство. Меѓутоа во боксот и во борењето сум сигурен и убеден дека можеме да го имаме тоа. Ете, тој сака да каже дека треба да се фокусираме на други. Да, треба да избереме што каде мислиме дека можеме и тоа е. Така. Ова за крај е најинтересно, бидејќи Дамјан го прашав за тој период, што значи доведувањето на италијанскиот кондиционен тренер, колку значи, но и за шансите на македонската репрезентација за настап на ова наше. Тоа микрофонот, ли е. Да. Значи, за настап на наредно првенство, бидејќи имавме неколку киксеви. Го слушаме и тоа ќе биде последната изјава. Па да, Сандро тогаш дојде кондиционен од Монтепасли од Италија, беше мислам дека 8 години во Италија, кој играше во Евролига и ни покажа доста работи, како треба да се работи. Доста работи ги немавме видено ние тогаш во 2010 година дојде. И ни влијаеше баш позитивно и физички, во секој смисел на зборот. Мислам дека беше голем плюс тоа репрезентација, да бевме доста физички подготвени за цело првенство, за цели квалификации, кај што никогаш не паднавме физички ни психички, да кажам, издржавме без никаков проблем тие
цели напори. Тоа што беа квалификациите во 2010 и Европското во 2011 година. Репрезентацијата сега е во квалификација, имаше некои неочекувани така негативни киксеви резултати, сепак шансите се задржани за евентуален пласман, така? Да, да, мислам дека кикс беше само у Романија што изгубивме. Мислам дека тоа не требаше да си го да го дозволиме. Среќа беше што да. Спасивме последна секунда да бидеме у тие квалификации. Во секој случај, сосема друга приказна, треба многу добра организација да се пласираме на Европско првенство, дека кога е Македонија на Европско првенство, сите имаат, да кажам, бенефит од тоа, играчи и лига и Македонија. Ете, тоа е интересна снимка сосема за крај, затоа што зборува за тоа дека и еден човек може да направи разлика. Гледаш, еден човек тренер... Кога ќе се избере вистинска да, личност. Значи, подобра се доведе тренер. Иако во таа селекција, Игор, Боме Келеп имаше, значи... Имаше значена улога. Имаше значена улога, но да не се премногу и плюс вистинската работа била сепак дека е овде, дека бил тој кондиционен тренер од Сиена Монтепаски. Така е. Ние полека претпоставувам дека ќе треба да се одјавуваме за радио затоа што е 22 минути часот. Прекардашив се така вели. Така е, меѓутоа прво пролетно издание на Неноќ на програм Игор за еден месец ќе ни биде светлечка Неноќ на програма. Баш дневна ќе биде речиси. Во 20 часот. Да, ќе биде дневна, ќе биде баш ќе биде Неноќна. Ние ќе биде тука. Мораме само да се одјавиме за нашите слушатели на радио, а ќе останеме уште кратко со нашите гледачи на телевизија. Сите вие што не слушавте на Универзитетското радио, ви благодарам за вашето внимание. Тоа беше се во ова издание на неноќна програма. Главниот одговорен уредник Игор Стојанов, реализација и уредници и водители Игор Стојанов и Тони Михаилов, техничка реализација Александар Максимов, 21. март 2019 година. Поздрав до нашите слушатели на радио. До идниот четврток се разбира. Така е. А сега си продолжуваме нели со нашите гледачи на интернет, да им се заблагодариме и на нив. За тоа што не слуша и за тоа што остана со нас во овие 60 минути, зборувавме за една многу интересна тема, зошто како нација немаме спортски успех, заклучивме дека повеќе работи се во прашање. Па да, повеќе работи, меѓутоа јас морам, Игор, да се согласам најмногу со, значи, со професорката Попеска за селекцијата. Многу е важно како ќе се прави селекција, да се вклучи образовниот систем. И потоа потребен е систем во секој случај. Потреба, мислам потоа дека федерациите спортски треба малку поорганизирани да бидат. Ние имаме федерации спортски кои што замисли во фудбалот ние сега оние на ниските категории ги немаме. Да, добро е да имаме професионалци. Меѓутоа, од кај ќе дојдат децата во професионалните клубови? Значи ќе купи еден клуб големи играчи, скапи, ќе направи екипа, што ќе има кјаро тоа репрезентацијата, ништо. Так. Значи, мораме да правиме наши играчи и на тоа мора да се мисли. А се согласувам со Милчо Дргутев дека мора државата, ако сакаме спортски успеси, да одлучи каде да се насочи, каде најмногу имаме шанси. Во фудбалот претпоставувам дека малку потешко. Многу тешко. Мислам дека дај Боже да дојде време кога ќе имаме шанси во фудбалот многу повеќе, ама многу треба да помине. Затоа што нашиот фудбал клубски е многу слаб. Значи, многу е слаб, немаме инфраструктура, немаме ништо, имаме екипи кои што немаат стадиони, немаат... Не личи на ништо, да отидеш на стадион, публика како ќе отиде на стадион? Но јас морам да кажам, кога сме тука, дека на нашиот стадион нема чешма вода да се напијат. Значи, публиката, 4000 луѓе публика одат, нема чешма од каде да пијат вода, нема тоалет каде да... Значи, нема основни услови за да гледате фудбал, а не па да играте фудбал. И затоа треба... Значи, покрај тоа што го говорат, инвестирањето е и во инфраструктура. Да, абсолютно. Не е само во овој дел. Така да, макар што, пак, морам јако да контрирам со тоа поединечни спортови и така натаму, да, успешно е да се слуша, но многу поголема еуфорија создава кога ќе се направи успешно колективен спорт, да се разбереме. Така. Тоа е сосема јасно. Толку, okay, завршуваме. Тоа завршувам и со она што е на интернет. Фала ви многу што не слушавте и гледавте на Угада FM, слушајте не на Универзитетското радио, гледајте не секојаш на facebook.com/UgadaFM. Убава тема ќе имаме и другата недела. Предлагајте ни теми на Facebook. Сигурно. Да. Чао.